civil medija. Јас се сложувам со тоа што го кажа предходниците, но јас ќе се осврнам повеќе на критичкиот осврт. Оствари, ќе имам еден критички осврт кон секторот, значи генерално за изминатиот период. Сите ние кои се сметаме како активисти, односно како дел од невладиниот сектор, се бориме на таа линија, имаме должност да бидеме вистински оригинални. Повеќе ми се допаѓа англискиот збор genuine, мислам дека повеќе го опишува тоа што сакам да го кажам, но секако ме разбирате. Да ги претвориме нашите стремежи во реалност, а не да се водиме по нечи агенди и туѓи стремежи, зашто така е полесна. Каква ни е реалноста? Тука има многу за зборење и тука сигурно нема да имам време, пошто ограничени сме на 3 минути. Во последните декади на создавање и дефинирање на секторот, како и условно кажано едукација на истиот, напредокот е евидентен и добро дојдење секако. Факт е дека цивилниот сектор се исполира и стана по-софистициран во настапот, но треба да уште да се поработи на критичкиот став на истиот, кој известен период, речи си, го снема. Зборам за одредени периоди, значи, треба да ме разберете, значи, пред и после, значи, BC, AD, значи, не знам како, одам и напред и назад. Мене ме мачи тоа што намерно губење во преводот, во однос на зацртаната цел што сакаме да ја постигнеме, се случува. Мислам дека постојано треба да си поставуваме прашање, значи, која ни е целта и зошто сме тука. Колку што успеавме да се освестиме, исто толку успеавме и да го загубиме во неколку наврати и патот и способноста да правиме разлика помеѓу целта и каузата и конформизмот и кокетирање со власта. Црвената линија треба да е воочлива и секогаш присутна помеѓу соработката за обштествената промена и станување алатка во нечи формат за исполнување на агендите на истите. Ова го зборам од личното искуство, каде што ние се боревме за да не станеме такво нешто. Ние сме, речи си, единствен канал и тука мислам на секторот. Каде обичниот граѓанин се вклучува во процесот на одлучување, или така бар треба да е. Секако заедно со медиумите ова е полесно и поефикасно. Некој ги спомна медиумите и секако дека и цивил во своето работење го има покажано дека една од значајните алатки е да имаме слободни медиуми. Знаеме дека власта не сака критика и ќе употреби популистички механизми за притискување и на критичкото и активното размислување и действување. Го видовме и случајот на притисокот кон секторот од власта и обидот на власта да го плоти секторот. Ви кажав дека ќе бидам многу критична и иако мислам дека цивилниот сектор многу постигна, дека многу направи во последните години, но сепак сакам да го видам да биде на уште повисоко ниво. Мене лично ме загрижува губење на независноста, губење на улогата на мониторинг и критика и губење на кредибилитетот. И тука е тоа што го кажувам дека сплотување со власта е едно од најопасните работи што може да му се случи на секторот, кој треба да им служи како коректив, како подсетник дека критички ја наблюдуваме нивната работа, како конструктивни соработници, а не како нивни вазали. Токму спротивно, ние сме тие кои постојано треба да им правиме притисок на институциите и на државата и да функционираат како што треба, а не обратно. Ова е моментот која ние треба да ја препознаеме дека демокрацијата е сериозно зафатена со корозија и деградација и заради тоа треба да се делува. Јас доаѓам од секторот за заштита на животна средина и можам да кажам дека воздухот не убива и земјотресите не убиваат, убива корупцијата. Сакам да искористам приликата да ве поканам дека, знаете сигурно дека денеска се планира марш за чист воздух и истиот ќе трне од Министерство за животна средина во 17 часот и ќе заврши во 18 часот пред владата. Ве поканувам сите, значи, за оваа активност, пошто не само ние кои сме формално во секторот, значи, сите граѓани се тие што ја прават обштествената промена. Уште на кратко ќе кажам дека не сме каде што бевме за среќа, но не сме ни таму каде што би требало да сме за овој период. И искрено сакам да им се заблагодарам на сите од Сивил, кои јас ги доживувам како еден стожер, како еден столб и оска околу која се вртат некако обштествените теми и настани. И мислам дека се многу значаен актер во тоа и во стварање на платформа за дебата.
Тоа е делот како ја што го доживувам цивил и им посакувам многу, многу успеси и надоградување и во наредниот период. Ви благодарам. Цивил медија.